Здраво, јас сум Борис Чурлинов и сум спортски тренер. Како личност која што сакам предизвици, со задоволство влегов во тимот на Такт, без притоа да знам што значи спорт за развој, што да очекувам. За мене спортот за развој представува една едукативна програма и едно добар развој за децата, во кој што ќе се развиваат све пред се тимски, ќе се развиваат нивните развојни способности, како за сегашниот, така и за понатамошниот живот. ќе ги научат подобро и социјалните вештини, каде што ќе се представуваат во подобро светло понатака во животот. Спорт за развој може да го тренираат сите дечиња и оние кои што не се занимаваат професионално со спорт. Тоа значи за нив развивање на психомоторичките вештини, тоа значи на смејани лица, наоѓање на нов пријател, тоа значи забава. А додека за професионалците, спортот за развој представува зајакнување на одредени вештини. Вештини за лидерство, тимска работа, самодоверба, самопочит, почит кон другите и слично. Затоа, како представник во секторот за развој од Општина Карпош, цврсто верувам во овој проект и сигурна сум дека ќе наидеме на отворени врати кон сите домашни и странски донатори и ќе успееме спортот за развој да биде дел од програмата на секое дете во сите основни училишта во Општина Карпош. Пошто тоа е спорт за сите, спорт кој што го заслужуваат сите дечиња.